А Тинекс и Битолска млекара Бимилк во нова хуманитарна акција. Денес учениците и вработените од Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух Кочо Рацин од Битола имаат причина за двојно радување. Од една страна добиваме донација која е наменета за Одделот за заштита социјала, а тоа се 80 јорганчиња и 80 комплети на постелнина, со што ќе се допринесе за поголема лична хигиена и подобрување на здравствената состојба на учениците рехабилитанти, а од друга страна, што исто така е многу значајно, од овој момент па понатаму, како установа сме побогати за уште два нови пријатели и поддржувачи на нашиот завод. Тоа се Млекара АД Битола и Тинекс Маркети Скопје. За Млекара АД Битола претставува чест и задоволство да има можност да помогне на институции како што е Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух Кочо Рацин. Искрено се надеваме дека оваа донација ќе биде една од многуте кои што ќе следат во иднина, како што тоа било искуството и во минатото. Исто така се надевам дека оваа акција заеднички организирана со Тинекс Маркети, хуманоста е важна, нема да биде само до овој период, истата ќе продолжи и во иднина со развој и поддршка на многу проекти од овој карактер.